Според член 171 од Законот за работните односи, мајката која го дои детето и по изминувањето на отсутството поради бременост, раѓање и родителство, ќе започне со работа кај работодавачот со полно работно време, има право на платена пауза во текот на работното време во трајање од 1,5 час дневно, во кое време се засметува и дневната пауза. Тоа право работничката која го дои детето го има се до наполнета една година возраст на детето.